Аеродром ќе добие целосна гасификација и пониски сметки, целосно укинување на зонското паркирање и изградба на нови паркинг места, целосна реконструкција на патот помеѓу Горно и Долно Лисиче, две нови градинки во Стар Аеродром и Мичурин, затворен базен за пливање, бесплатен училишен прибор за секој ученик во општина Аеродром во основните училишта. Ви нудам гасификација, мост на река Брегалница, која што ќе поврзува Сењак, Дузлак, Баби со индустрискиот дел на Штип. Изградба на нов градски стадион на местото на постоечкиот. Уредување на кеи на река Брегалница со многу спортски содржини. И што е најважно, создавање на нови работни места, создавање на позитивна клима за бизнис, како за странските, така и за домашните инвеститори. Можам уште многу да набројувам, но оставете тоа да го покажам на дело, а не на хартија. Македонија, за да опстои, за да напредува, за да има сигурна иднина, мора да го промени генералниот курс. Тоа само од себе нема да се случи. Тоа мора да го направиме сите ние, целиот наш народ со својата волја и одлучност. И тоа така како што ни личи, како што доликува на избори, прво на локалните, а веднаш потоа и на предвремени парламентарни избори. Еве ја првата шанса на 24 март. Еве ја можноста во еден ден вашиот глас да се брои два пати, да заврши две работи, да извојува две победи. Ова е наша држава, ова се наши животи и само од нас и од никој друг зависи какви ќе бидат. Ајде сите заедно да покажеме дека има и една друга, многу подобра Македонија, борбена, демократска, слободарска, правдолюбива, напредна. Ајде да покажеме дека таа Македонија не е само подобра, туку дека е и посилна, побројна, помоќна, дека тоа е победничката Македонија. Иднината сега. Време е. Сојуз за иднината.